Добро утро, другарчиня! Денес е 13 ноември, 10:35 часа. Останете на моите канал, за да ви покажам дека Скопје никогаш не спие. Ајде! Еве стигнав во најдобриот авиошки клуб Циподром. Во моментот се одбива загревање, а после ќе ви споделам некои интересни моменти од напреварот. Еве. Идат сказ. Идат подон. Поради мојата возраст не ми е дозволено да учествувам во напреварот, но едно од наредните видеа ќе видите како јава вашата дадичка Нина. Мојот фаворит е ова девојка која што јава прубаво конче што личи со косичката како панкер. Еден, два. Пробаварува мојот фаворит. Сега 1:11. Ајде. Идеме на специјално место. Здраво, другарчиња. Сега ќе ќе заврши, но денот продолжува. Сега е 19:45 часот. Утре ми кажа дека Скопје никогаш не спие. Затоа останете на мојот канал.
Сега сме на едно специално место, каде што јас како девојчица го слушам стереотипот дека ние не припаѓаме тука. Купи нека по сира, а ние се гледаме со нова авантура. Чао!